Среде Рим Петков во очи ке му соопшти на Ковачевски дека Европското вето останува забетонирано. Премиерот на Бугарија пред средбата со македонскиот колега порача дека закревање на Европската рампа треба да има широк консензус, не само кај владината коалиција, туку и меѓу сите политички субјекти во Софија. Јасно е дека такво нешто во моментов нема, што уште појасно го прави новото јунско вето. За отпадане на Българското вето може да се говори само, според мен, след като външно министерство представи последните резултати на прогреса по този диалог. Бих се радвал в къса маса, така че да всички партии да сме около масата и всичките служби. След това този прогрес и тези стъпки да се внесат в парламента. Парламента да се изкаже и да даде ясна инициатива какво трябва българското правителство да направи, защото това е най-широкия формат. И мисля, че това е най-важната институция по този казус. Бугарскиот председател Румен Радев во Рим му одговори на Петков за барањето да се свика Совет за национална безбедност. Порача дека такво нешто би направил, но прво сака да ги слуша ставовите на премиерот за македонското прашање. Консултативниот Совет за национална сигурност е орган за подпомагане на диалога и за търсене на общо решение в името на важни национални. Ако се търси широк национален консенсус по отношение на Република Северна Македония, то такъв не само чин, но и силно изразен от нашето общество. Додека бугарите са много по-конкретни во изразувањето на своите линии, ситуацијата не е таква во Македонија. Ковачевски само кратко говореше за комуникацијата која е имал со Петков. Јас и бугарскиот премиер имаме редовна комуникација, која што се одвива на најразлични теми. И со оглед на тоа дека и тие денеска се во Рим, ќе имаме средба на која што ќе разговараме за напредокот на разговорите помеѓу Министерството за надворешни работи. Оваа средба на Ковачевски со Петков доаѓат како бугарскиот премиер два пати откажа договорена поста на Скопје. За втората кажа дека немало ништо конкретно договорено, па според него немало причина да доаѓа во Скопје.